и каде нашата екипа денеска ќе оди на гости. Поздрав од прекрасната Битола и оваа убава куќа која што ја гледате во позадина на семејството Мицевски. Анета Молик, Анета и Џими денеска ќе бидат нашите домаќини и нашите нови ВИП натпреварувачи кои што ќе подготват два вкусни специјалитети за вас, кои што ќе не пречекаат, кои што ќе ги отворат своите врати и ќе ја презентираат и ќе ја покажат и докажат уште еднаш својата скромност пред вас, почитувани гледачи. Всушност, како што одминува времето и се повеќе и повеќе емисии од оваа наша ВИП сезона од изборот на најдобри рецепти, сваќаме дека сите луѓе кои што земаат учество во оваа наша емисија и ги отвораат вратите на својот дом, зошто се всушност успешни? Односно, клучот на нивниот успех лежи во нивната скромност и во хуманоста која што ја имаат во себе. Добре дојдовте во уште едно ново издание. Доста беше од оваа најава, бидејќи е ладно, одиме внатре да се стоплиме, да испиеме кафе, да се поздравиме со нашите гости и да почнеме со она што е наша работа, да подготвиме нови вкусни специјалитети, односно рецепти. Јас ве видов. Па добро, знаеме, ние не доаѓаме ненајавени. Како сте ви? Добро, добро дојдовте, супер. Гледам многу коли во дворов, значи дека цела група е горе, горе, така? Имаме гужва. А како се вика кучето, шарпланинето што не пречека таму надвор? Кучето има едно македонско име, да кажам. Не е, како му е името? Не е куче на животно, туку е, ова, не е име на животно, туку е име на, ете, можам да кажам, македонско име, Боне. Боне, леле, не, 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 тоа е битолско. Битолско име, да, морав да кажам како се вика, бидејќи ме праша, ете сега. Јас слушам, Анета, од горе гласови, очигледно не ти е лесно со толку мажи во животот со кои што работиш. Јас сум учена, јас не сум учена со во женско друштво, меѓутоа во машко сум, ајде да не стоиме на. Ние сме во вашиот нов дом, тука сте само 2 години, баш ми е мило што денеска ќе бидеме ваши гости. Ајде да одиме внатре и да, нели, си почнеме со убавото дружење за денеска. И од врата си дојдовме прво во дневна, како што е редот. Да. За прием, кај што. Да, да си се поздравиме во, да, дневно одделение за прием, а потоа и ќе преминеме во кујна. Анета, уште еднаш добре ни дојде во нашата емисија. И вие добре ми дојдовте дома. Вратите на домот. Да. Како си денеска? Одлично расположена, возбудена затоа што ве чекав вие да дојдите, спремна за готвење, за убав муабет, за да запееме малку и ако треба, а без тоа нема да помине нормално денот, така да одлично се чувствувам. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас. Морам да кажам дека на 27-ми, чинам беше, тргнувате на турнеја во Америка. Да, Америка. А сепак, иако се ближи датумот, сигурно и се подготвувате полека-полека. Успеавте еден ден, бидејќи емисијава си бара посветеност, нели, да го одвоите за нас, така, пред се за нашите гледачи, морав тоа да го кажам. Колку време ќе бидете таму? Куферите се спремни затоа што дојдовме пред некое време од Австралија, само да ги извадиме летните работи, да ги префрлиме зимните и заминуваме. Така да, немаме нешто многу за спремање, сето тоа е веќе рутина, се навикнавме, научени сме на тоа патување, нон-стоп патуваме, така да немаме некоја посебни подготовки или некој проблем со тоа. Добро, да, нон-стоп сте на патишта. Колку време ќе бидете во Америка на оваа турнеја? Еден месец и неколку дена, и десетина дена, така ми се чини. Ќе бидеме за новогодишните празници таму, во Њу Џерзи поточно. Потоа имаме уште неколку концерти до крајот на нашата турнеја во тука околните градови. Значи, за сето тоа има реклама на Facebook, се знае каде ќе бидеме, што ќе бидеме, така да спремни сме. Диаспората, значи, слуша македонска музика, сака македонска музика, убаво си поминувате таму, каде да одите, на кое место, не само во Америка. Сме, да, каде да одиме сме топло пречекани од нашите Македонци таму кои се, некои се, значи, одамна отидени таму, некои се пресни, да кажам по битолски, одлично сме пречекани, македонската музика се слуша, концертите се секогаш полни и нормално секогаш се жедни за нешто ново да им послужиме, а ние секогаш одиме со нов албум, со нови песни и тоа е тоа. Така, да не се заборавиме, вие сте на некој начин амбасадори на тоа што се работи тука и што се слуша. Кога сме кај нашите од диаспората, морам да кажам дека редовно, кога имаме гласање за емисијава, нема еден четврток да не се јават барем пет-шест гледачи од Германија, Франција, од, не знам, од секаде сме имале јавувања, така да си ги поздравиме сега и тие што не очекуваат. Да, поздрав до сите наши Македонци каде и да се. И на сите ви посакувам среќни новогодишни празници и само здравје, љубов, среќа. Тоа е најважно. А најважно е да видиме и денеска што убаво македонско ќе ни подготви нашата Анета, односно тука од Македонија, од Битола, два специјалитети ќе готвиме. Два специјалитети, главно јадење и десерт. Па да преминеме во кујна. Па може да. Џими си на балкон, ние одиме во кујна. Да, тој ја спрема скарата која што е нормално за, не е за јадење за донирање, тоа ќе си биде за нас приватно. Да се почастиме, за пат од Скопје, Битола, нели, изморени. Греото да ве испратиме гладни, нормално. Добри домаќини. На гости сме кај добри домаќини, морам само ова да го покажам на моје инсистирање, може, така? Може. Овие пури, чекај сега како се, е, вака беше. Дури имате и ваши пури, брендирани. Да, овие ни се подарок од еден наш роднина, поточно на Џими. Така. Брачет се вика Кочо, кој е во Канада. И овие ни се подарок кога бевме минатиот пат во Канада, ги направи специјално за нас. Интересно нешто? Да. Иако ние не пушиме, не ве бидат како спомен или кога доаѓаат така гости. Да, ако ова е за гости и за, ете, за успомен. Така. Одиме во кујна да готвиме, ако е подготвено таму се, и да видиме како ќе ни се снајдеш во кујна. Може? Готово, спремни сме. Ајде. И време е сега да се засолниме во местото од куќата каде што треба да го направиме денешниот специјалитет, тоа е кујната. Анета, мене ми е мило што прв пат, барем откако ве знам и откако работам по медиуми, ќе те видам во кујна вака, во домашен амбиент. Така, добро, знам да бидам почесто во кујната. Не, зборувам за телевизија. Така, за телевизија. Така. Види, се гледа, јас кога дојдов искоментирав, кујнава е убава како студио, а штом во една куќа има убава кујна, значи дека дамата готви. Да. Но и ние Џими го видовме надвор како нешто експериментира да направи интересно, се труди, да, се труди, ми помага. Добро, меѓутоа кујната е специјално за мене. Да, ни го кажа тоа и твојот сопруг, ќе одиме ние малку и надвор подоцна, а сега тука ќе почнеме да готвиме. Морам да повторам дека ми е чест што сме гости во вашиот дом. Исто и мене. Бидејќи две години сте тука таа се вселени, добре најдовме. И прва телевизиска екипа што влегува вака дома или не? Па имавме една телевизиска екипа од тука од Битола, меѓутоа тоа беше една така обична емисија, едно обично интервју, ова вака со готвење први сте. Прв. Да. Е, сега нека слушаат и нека учат дел од нашите луѓе кои што не сакаат да ги отворат вратите на својот дом, како нашите големи музичари тоа го прават со задоволство. И не случајно ве прашав, да, ве прашав тоа и кога слушнав и дека не сме прва екипата, уште повеќе ме радува. Колку сте поблиску до гледачите, толку и кариерата ви оди во нагорна линија, така? Па, сакаме да бидеме природни, да бидеме како што сме нормално, природни, едни обични, и ние сме едни обични луѓе. Така да вратите на нашата куќа се секогаш отворени, како за медиумите, така за сите наши пријатели што не сакаат, што не почитуваат и така. И така. А сега денеска ќе те видиме во едно малку поинакво светло. Ќе запееме ние малку подоцна, се разбира, не може да сте во. Па секогаш кога си готвам си пеам, така да ова ќе биде исто како еден обичен мој ден. Ама и музичкото оружје ни е спремно во дневна, така да нема да останеме и без инструменти. Кажи ми што ќе готвиме денеска? Ќе готвиме, значи, како главно јадење канелони. Еве се тие. Еве ги, да. Ќе кажам, значи, што е потребно за нив. Канелони, едно јајце, кромит, една главица, печурки, мелено месо нормално, презла, масло и зачин. А десертот ќе биде едно убаво трилече. И десерт ќе имаме? Да. Машала, машала. Па без благо не го бива. Баш да видам јас која е тајната за трилече, секогаш мислам, многу сакам да го јадам, ама мислам дека е многу комплицирано за да се погоди вистинското. Ќе имаш голема одговорност денес. Не е многу комплицирано. Знаеш зошто? Затоа што многу често го готвам. Така. Го правам најповеќе за мојот колега Јовица. А морам да го спомнам. Нека дигне рака, најмладиот, така? Па пејачот, значи, мојата десна рака, да кажам. Најповеќе го правам за него, за моите најблиски, за мојата внука од мојот брат. Така да, често го правам и мислам дека не е многу тешко.